Папуза да просто ми не кажа пари. Боже, как да. На моите. Ти се врати на твоите рене. Ги купих на добри датъчни за спиене. Сега от радост не можем да спия. Смърт ми е, кога трябва да умирам. Добре. Залюбил съм во себе. Секоја ще залюбвам во нека будала. Залюбил съм во себе, секоја ще залюбвам во нека будала. Само любовта е вечна, а се што любово, кратко трае. Нема потреба да се гради црква на площадот. Народот и онака се кръсти кога ќе обиди площадот. Големи дел од оние кои што работат во телевизија би можеле да работат и пред телевизија. Ако мислите дека сте елегантно пополнети, не го залажете. Ми дойде памет, ама не бе дом. Требаше да пием, за да заборавам, ама заборим да пием. Порано не дига на востанија, сега не дигаат на клоци. Јас сум атеист. Господ ми е сведал. Благодарение на властта, заштитив на рентген. Ми се гледаат ребрата. Ако умрете од глад, фискалната сметка од погребално, чувајте ја за наградната игра. Имам и мигрена и главоболка. Ама ако од димање глава не боли. Оваа власт ми дојде као кес на десетка и онака планирам да се обесам. Таман сакам да се удавам, слуштам дека водата дава живот. Ти чека разбориш от сега. Медицинските денови, медицинската поза е невозможна мисија. Не се смесува, така така многу пензионирам, така никој. Уште една? Не го разбрав. Не го разбрав. Дали беше лошо или што беше? Пензионерските денови, пензионерската поза е невозможна мисија. Ама ние не слушаме, дали е поза, дали е боза? Го ставам, одлично ми оди бизнисот со погребна опрема, никој до сега не ми вратил копчик. И уште овој последен, го изгубив паричникот, го молам честниот пронаоѓач да не се радува на празно. Честитам! Браво! Браво! Една смена не на помощь.